благодарение на локалната самоуправа и тоа што бевме влезени во буџетот за оваа година, ние од едни простори кои што и служевме за магацини, сега ќе добиеме модерни објекти во кои што ќе изведуваме практична настава. Ќе направиме еден фризерски салон, ќе направиме и просторија во која што ќе се изведува практична настава за физиотерапевтите и ќе направиме лабораторија која што досега ни беше во просториите на Здраво за здравствена заштита, а сега ќе ги имаме во нашиот училишен простор и ќе можеме да изведуваме многу поквалитетна настава. Локалната самоуправа продолжува и понатаму да инвестира и во основните и во средни училишта. Проектот оваа година е многу битен за понатамошното изведување на практична настава на Средното училиште Ѓорче Петров, за физиотерапевтите, за фармацевтите и за фризерските паралелки. Со уредувањето на овој простор ќе добијат комплетно модерни услови за изведување на практична настава. Станува збор за вредност некаде околу 2,5 милиони денари или некаде околу 40.000 евра издвоени од буџетот на локалната самоуправа. Оваа година ќе има и други два капитални проекти во однос на средување на ова училиште, комплетно уредување на партерот и дворното место и средување на фасадата на ова училиште. Со ова завршуваме еден голем циклус на инвестирање во ова училиште, меѓутоа и во другите училишта во градот, со цел да ја подобриме наставата за сите ученици и исто така да ги подобриме условите за работа на наставниците и професорите во училиштата. Вложувајќи во децата и во училиштата, ние вложуваме во сопствената иднина.